Гореше висока сува трева и нискостеблести растенија на планината Плачковица кај селото Јонузлија во општина Карбинци. Според информациите од страна на градоначалникот Виктор Паунов, од утринава интервенирал и хеликоптер на Центарот за управување со кризи заради непристапниот терен. Пожарот е ставен под контрола. Пожарот е под целосна контрола и е до една фаза на речиси локализирање целосно. Овдека се вклучени од територијалната противпожарна единица Штип повеќе екипи на терен со своји возила и луѓе пожарникари, меѓутоа теренот е навистина тежок затоа што е непристапен за возилата. Оттука се организираше и воздушна асистенција, овдека излезе и хеликоптерот кој што е под ингеренции на ЦУК и веќе надлетува неколку пати, речиси е целосно ставен под контрола. Очекуваме во наредните пола час или до саат време од сега да биде целосно локализиран овој пожар, за да можеме да кажеме дека е целосно планината, нема да има опасност од ширење на овој пожар. Пожарот избувнал околу 5 часот утринава, а забележано е движење на луѓе, вели Паунов, со што постои можност истиот да бил подметнат. Но како што додава, се прават дронски снимки со цел да се истражи ситуацијата како настанал овој пожар. Дури еве од Македонски шуми, луѓето кои што се на терен на овој предел имаат индиции дека ова е подметнато и дека еве се видел човечки фактор како се движи во истиот предел. Се работи за пожар кој што е избувнат рано утринава некаде, можеби да е тоа околу 5, од помеѓу 5 и 6 часот, каде што и температурите не се највисоките во текот на денот. Во меѓувреме сѐ уште гори и на планината Серта меѓу селата Селци и Драгоево. Екипи на територијалната противпожарна единица Штип се на терен и се борат со огнените стихии.